112 заболени од грип во моментов има во Штип, а тенденцијата на пораст е секојдневна. Оваа бројка, според доктор Светлана Живкова, сепак не е загрижувачка. Во општина Штип досега, вклучително месеците октомври, ноември и декември, бројот на регистрирани случаи од грип е некаде околу 112 случаи. Но она што го регистрираме во претходната недела е досега најмногу регистриран број, а тоа е 32, што е некаде за три пати зголемување во однос на претходните недели кога го регистрираме вирусот на грипот. Со тоа можеме да кажеме дека веќе бројот на заболени од грип како инциденцата од ова заболување се зголемува на неделно ниво, што ќе го очекуваме и во следните недели од наредната година. Заболените од грип ги опфаќаат речиси сите возрасни групи од 15 до 60 години. Но се регистрира заболувањата и во останатите возрасни групи, како кај најмалата популација, но и кај највозрасната популација. Во деновите на празници и масовни дружења, грипот ја гледа својата шанса. Препораката, доколку развиете симптоми на грип, кои што се во смисла на висока телесна температура, изразена малаксаност, кашлица, кивавица, да останете дома, со цел да ја превенирате, значи, ширењето или трансмисијата на вирусот и доколку се овие симптоми влошат, да се јавите на својот матичен лекар.